22 политички партии кои се во коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во седиштето на СДСМ потпишаа договор за настап на локалните избори. Во коалицијата покрај Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се Нова Социјалдемократска партија, Либерално-демократска партија, Демократски сојуз на власите од Македонија, Нова Алтернатива, Партија на обединети пензионери и граѓани на Македонија, Социјалдемократска унија, Либерална партија на Македонија, Демократски сојуз, Српска напредна странка во Македонија, Демократска обнова на Македонија, Партија за целосна еманципација на ромите, Политичката партија Достоинство, Партија за економски промени, Алијанса за позитивна Македонија, Партија за европска иднина, Партија за движење на турците во Македонија, Српска странка во Македонија, Демократска партија на ромите, Обединета партија за еднаквост на ромите, Обединети за Македонија и МОРО, Работничка партија. Пред лидерите на партиите потписници на договорот, председателот на СДСМ Зоран Заев рече дека коалицијата која лани настапи заеднички на парламентарните избори, сега е проширена со уште партии, кои, како што рече, решиле да ги поддржат промените во Македонија. Откако денеска на полнок истекува рокот за поднесување на кандидатските листи за локалните избори, одлуки и од другите партии поврзани со изборите, ВМРО Народна партија на седница на извршниот комитет донесе одлука да не учествува на предстојните локални избори на централно ниво. Во исто време ги повикува општинските комитети и им дава слобода да направат коалиции на локално ниво кои ќе бидат во интерес на граѓаните. Поддршката што ќе ја дадат на локалните кандидати за градоначалници и советници не е поврзана однапред со партиска припадност, туку треба да зависи од квалитетот на кандидатите за градоначалници и советници, стои во соопштението на ВМРО Народна партија. Кандидатските листи се доставуваат до општинските изборни комисии, кои во рокот 48 часа од приемот треба да утврдат дали листите се поднесени во соодветниот рок и дали се составени во согласност со одредбите на изборниот законник.